Работодавачот е должен на работниците да им исплати плата на начин утврден со закон. Според Законот за работните односи, платата се исплатува за периоди кои не смеат да бидат подолги од еден месец. Платата се исплаќа најдоцна 15 дена по изминувањето на исплатниот период. Доколку работодавачот не им исплати на работниците плата, согласно наведените законски одредби, работниците можат да поднесат представка до Државниот инспекторат за труд заради утврдување на евентуални неправилности и превземање мерки согласно законот. Паричните побарувања од работен однос работниците можат непосредно да ги остваруваат пред надлежниот суд.